Речи си 4 месеци државава функционира без клучното тело што треба да се бори против корупцијата. Нема кој да ја контролира работата на јавните функционери, а предметите стојат во фиоките на комисијата. Поставките на петтеми на антикорупционери кои си ги поднесуваат, како беше објавен скандалозниот ревизорски извештај, кој покажа незаконско работење и финансиски малверзации, се чека на новиот закон за корупција и судирни интереси за да бидат избрани новите членови. Во овој момент не се држат седници во комисијата, не се решаваат предмети и не се постапува. Едноставно кажано, во Државната комисија за спречување на корупција, секретаријатот само ја администрира пристигнатата работа. И министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски признава дека потребни се понатамошни реформи во справувањето со корупцијата и организираниот криминал. Организираниот криминал и корупција се две клучни области каде што Европската унија со години ни дава забелешки. Согласно извештаите на Европската комисија за напредок, капацитетот на институциите за справување со корупцијата покажуваат структурни и оперативни недостатоци. Потребни се понатамошни реформи во справување со определени видови на организиран криминал, како што се перењето на пари и финансискиот криминал, како и подобрување на евиденцијата за истраги, обвиненија и пресуди во борбата против организираниот криминал. Владата веќе работи на менување на моделот на антикорупцијската комисија, се прават и нови измени на законите за да може новата комисија да работи независно и без политички влијанија. Сепак, кога ќе почне со работа регулаторното тело, одговор се уште нема.